Министерството за животна средина најавува дека ќе става ред во неконтролираното и прекумерно ископување на песок, чакал и камен од речните курите и езирските крајбрежја. Најзначајните и најобимните измени во новиот закон за водите се однесуваат на уредувањето и регулирањето на речните курите и езирските крајбрежја. Измените произлегуваат од барањата на граѓаните во местата каде се ископувало, како и од инспекциските надзори и ревизорскиот извештај кои констатирале злоупотреби. Споредбата помеѓу извадената песок и пријавената на годишно ниво од водостопанските предпријатија е десетина пати различна, така да ние како приватен сектор го поддржуваме овој закон и сметаме дека конечно треба да се направи еднаков третман на песокот како минерална суровина од Министерството на економија и песокот изваден од речно корито, пошто станува за иста минерална суровина. Условите за добивање дозвола за уредување на реките се заоструваат, а ископаниот песок, чакал и камен ќе се користи по приоритети. Најпрво ќе се распределува во коритото и бреговите на реките, ќе го користат водостопанските објекти за заштита од поплави и ќе се користи за изградба на објекти од значење на државата, а ако има вишок, ќе може да се продава со јавно надавање според утврдените цени за минерални суровини. Фали механизам со кој ќе се стимулираат економските оператори на вистина да се занимаваат со уредување на речните корита и крајбрежните или крајезерските корита, а не да им биде првостепена дејност продажба на песокот на слободен пазар. Според Министерството, со новиот закон се зголемува и транспарентноста во доделувањето на концесиите, со тоа што се наметнуваат обврски, физибилити студијата да биде јавно објавена и да се организираат јавни расправи за локалното население и граѓанските организации. Јавната расправа задолжително да се одржи на локација на местото каде што ќе се доделува концесијата со намера целото локално население директно да биде вклучено во она што значи и за која намена ќе се доделува концесијата, кој период, што ќе значи тоа за самото локално население во смисла на бенефици и евентуално некои недоследности. Од исклучителна важност воведување на јавноста во оваа постапка и преку објавување на физибилити студијата на веб страната на Министерството и на соодветната општина, каде што ќе можат сите засегнати страни, поготово и експертската јавност, да имаат увид и да дадат свој став и поготово одржување јавна расправа со локалната заедница, затоа што тоа од исклучително значење. Ние во моментов имаме 97 активни мали хидроцентрали во земјава и 97 проблеми за локалната заедница. Предвидени се измени во инспекцискиот надзор и поголем мониторинг на водните тела, но граѓанските организации алармираат дека Државниот инспекторат за животна средина и УХМР немаат човечки потенцијал да ги спроведат. Гледаме подобрување во однос на жалбената постапка при издавањето на дозволата за користење на вода и значително подобрување во областта на инспекцискиот надзор. Меѓутоа, според нас, се уште сметаме дека има одредени недостатоци кои што доколку се отстранат, односно се корегираат, ќе се обезбеди вистинска ефективна заштита на водите. Ние веќе се соочуваме со сериозна криза и односно ги чувствуваме последиците од климатската криза. И според тоа мораме и да ги кроиме и законите, но мораме и да ги спроведуваме на таков начин. Значи не може да се однесуваме со водата како нешто кое ќе го имаме во неограничена количина, бидејќи реалноста ни покажува дека е спротивно. Министерот Насер Нуредини вели дека законот е правен во соработка со повеќе засегнати страни, вклучително и граѓанскиот сектор. За транспарентност и ефикасност на процесот беше многу полезна соработка со невладините организации во рамките на проектот. Разбистри се. Со што практично имавме можност да соработуваме при изработката на самите одредби уште во раната фаза на предлогот. Измените на законот за водите треба да обезбедат заштита, зачувување и подобрување на водните ресурси преку рационално и одржливо користење на водите, но и поефикасно спроведување на законот.